Ограничените ловни терени за прелетен дивеч и неизвесноста околу концесиите, оваа година не им го направија кефот на ловците. Меѓутоа, ако поради земјоделските работи по полињата од 2 август досега дивечот главно беше раат од ловците, наидува период кога официјалниот старт на сезоната ќе овозможи раздвижување во оваа сфера. Во пресрет на 11 октомври, кога започнува ловот на полезен дивеч, Ловното здружение Осогово за вечерва закажа седница на управниот одбор, на која ќе се донесат повеќе значајни одлуки поврзани со новата ловна сезона. Освен за ловниот календар, членовите на одборот ќе ги изнесат состојбите за бројноста на дивечот во ловиштата, за работата на ловочуварската служба, како и за неопходните мерки за беспрекорно одвивање на ловната сезона. Од овој состанок се очекува да се добие одговор на прашањата поврзани околу концесијата, која истекува наредниот месец, и функционирањето на здружението во периодот што претстои, што е мошне значајно, бидејќи не само што е битно за организацијата на ловот, туку е од особена важност за заштитата.